се прашувавте зашто Вулково е толку посебно место за живење? Епа еве, тука сум кај Кам Маркетот во Ново село, сега ќе се упатам кон Вулково и има еден момент кој што ќе ви долови целата таа атмосфера. Повелете. Тука е исто така бензинската, но има малце гужва во сообраќајот. Веројатно затоа што не излегле пред дик, па излегле тука кај бензинската.